Главоболка, малаксеност, кашлица, болка во грло и тело и висока фебрилност се најчестите симптоми со кои пациенти викендот бараат лекарска помош. Не само во клиниките и болниците, туку големи гужви има и во дежурните служби во Скопје. Во пунктот во Ѓорче Петров за неполни 24 часа имаат повеќе од 100 прегледи. Од возрастни кои веќе се со хронични заболувања, до деца кои се најмногу на удар на грипот и респираторните инфекции. Меѓутоа некош пациентите доаѓаат и во поодминат период кога навистина ќе бидат прегледани, меѓутоа ќе бидат опатени и понатаму во соодветните институции. Во зависност од нивната клиничка слика, доколку амбулантското лекување не им е доволно, понатаму ги препраќаме на соодветни исследувања во терцијарна установа. Доктор Стефановска вели дека големи гужви има и во педиатрискиот пункт во Битпазар, каде доаѓаат деца со високи температури, а дел од нив ги препраќаат на детска клиника и во Козле. Речиси докторите се едногласни за сегашната сезона на грип, според кои вирусот многу брзо се шири и има потешка клиничка слика. Повеќе групирања, посебно еве сега и дечињата не се во школа, повеќе дома, така да навистина грипот се шири и тоа многу. Затоа би сакала да упатам еден апел до посебно еве и до родителите, но меѓутоа и до повозрасната категорија на пациенти да внимаваат, да не ги посетуваат затворените простори, доколку се во можност да посетат планина, односно онаму каде што имаме почист воздух. Според последниот извештај на Институтот за јавно здравје имаме зголемување на случаите со грип, но засега нема препораки од надлежните да има забрана за посети во болниците. Епидемиолозите веќе предупредија дека грипот ќе земе замав по новогодишните и божитни празници. Во нашето соседство пак веќе регистрираат рапидно зголемување на заболените. Во Србија најмногу на удар се децата, а слична е состојбата и во Хрватска. Во Њу Јорк имаат пријавено рекорден број на хоспитализации, а американските центри за контрола и превенција проценуваат дека повеќе од 3000 лица починале поради компликации од грипот. Сања Димитровска, Сител телевизија.